Внимавајте да не ја вршите својата правда пред луѓето, за да ве видат тие, инаку немате награда од вашиот татко, кој е во небесата. И така, кога правиш милостина, не труби пред себе, како што прават лицемерите по синагогите и по улиците, за да бидат славени од луѓето, вистина ви велам, ја имаат својата награда. А ти, кога правиш милостина, нека не ти знае левицата што ти прави десницата, за да биде твојата милостина во тајност и твојот татко кој гледа во тајност ќе те награди јавно. И кога се молите, не бидете како лицемерите кои сакаат да се молат стоејќи по синагогите и по аглите од улиците, за да ги видат луѓето. Вистина ви велам, ја има својата награда. А ти кога се молиш, влези во својата скришна соба, затвори ја вратата и помоли му се на твојот татко кој е во тајност и твојот татко кој гледа во тајност ќе те награди јавно. А кога се молите, не употребувајте напразни повторувања како народите, зашто мислат дека ќе бидат послушани заради многуте зборови. И така, не бидете како нив, зашто вашиот татко знае што ви е потребно уште пред да го помолите. Туку молете се вака: Татко наш кој си во небесата, да се свети твоето име, да дојде твоето царство, да биде твојата воља како во небото, така и на земјата. Нашиот насушен леб дај ни го денес и простини ги нашите долгови, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. И не воведувај не во искушение, но избави не од лукавиот, зашто твое е царството и силата и славата во сите векови. Амин. Зашто ако вие им ги простите на луѓето нивните престапи, вашиот небесен татко ќе ви ги прости и вам. Ако вие не им ги простите на луѓето нивните престапи, ни вашиот татко нема да ви ги прости вашите. А кога постите, не бидете тажни како лицемерите, зашто си ги помрачуваат лицата, за да ги видат луѓето дека постат. Вистина ви велам, ја имаат својата награда, а ти кога постиш, помажи ја својата глава и изми го своето лице. За да не те видат луѓето дека постиш, но твојот татко кој во тајност и твојот татко кој гледа во тајност, ќе те награди јавно. Не собирајте си богатство на земјата, каде што молецот и ръгјата ги уништуваат, и каде што крадци подкопуваат и крадат. Туку собирајте си богатство на небото, каде што ни молец ниту ръгја ги уништува, и каде што крадци не подкопуваат и крадат. Зашто каде е твоето богатство, таму ќе биде и твоето срце. Светилото на телото е окото, и така, ако твоето око е бистро, целото твое тело ќе биде осветлено. Но ако твоето око е лукаво, целото твое тело ќе биде темно. И така, ако светлината што е во тебе е темнина, колкава ќе биде темнината. Никој не може да им служи на два господара, зашто или едниот ќе го мрази, а другиот ќе го љуби, или ќе му биде приврзан на едниот, а другиот ќе го презира. Не можете да му служите на Бога и на мамона. Затоа ви велам, не грижете се за својата душа што ќе јадете или што ќе пиете, ниту за своето тело што ќе облечете, зар душата не е повеќе од храната и телото од облеката? Погледнете ги птиците небесни, тие ниту сеат, ниту жнијат, ниту собираат во житници, и пак вашиот небесен татко ги храни, зар не сте вредни многу повеќе од нив? Кој од вас може, грижејки се, да му придаде на својот раст еден лакот? Зошто се грижите и за облеклото? Погледнете ги полските лилијани, како растат, не се трудат, ниту предат, а јас ви велам дека ни Соломон во целата своја слава не се облече како еден од нив. И ако Бог ја облекува така полската трева, што денес е, а утре ја фрлаат во печка, нема ли многу повеќе вас, маловерни? И така, не грижете се велејки што ќе јадеме или што ќе пиеме или што ќе облечеме, зашто сето тоа го бараат народите, зашто вашиот небесен татко знае дека ви е потребно сето ова. Но барајте го првин царството Божјо и неговата правда, и се тоа ќе ви се додаде. И така, не грижете се за утрешниот ден, зашто утрешниот ден ќе се грижи за себе си, доста му е на секој ден неговото зло.